Двајца мртви кај Штипска Лакавица. Во сообраќајна несреќа рано утринава загинаа градежни работници од Кривопаланечко. На самото место на незгодата животот го загубиле двајцата сопатници на возраст од 50 и 52 години и двајцата од село Радибуш, општина Крива Паланка, додека возачот и третиот сопатник со возило на итната медицинска помош се префрлени во клиничката болница во Штип, каде кај возачот се констатирани телесни повреди, додека кај сопатникот тешки телесни повреди. Смртта двајцата работници ги снашла откако возилото со кое од дома оделе на работа во Струмица излетело од патот. Ова е местото каде утринава се случила кобната сообраќајна несреќа. Возилото Шаран излетела од патот 6 километри после селото Лакавица, во правец од Штип кон Радовиш. Први на местото на несреќата пристигнале колеги на загинатите, кои исто така оделе на работа. Наместо на градежните објекти и двете групи стигнале само до Лакавица. Кој идеме од Струмица навам и загледаме. И се упреме тука. Оти на жикол кола, да. А ние сме работници. Не можех јас да видам ништо, само шефот ко загледа и се упре и се поврна назад. Напорите да ги спасат колегите останале безуспешни, а нивните мртви тела неколку часа останаа заробени во автомобилот. Лошо. Катастрофа. Ово таа излетена направо, право од тука и ударено у брегот, брегот се враќа на кровот доле. За тие се колегите, знам да работат. И сега чекаме, катастрофа. После долгата суша и наталожената прашина на асфалтот, синоќешниот дожд ги направи патиштата исклучително ризични за возење. Дали токму лизгавиот терен ги однесе во смрт колегите од Кривопаланечко е нешто што треба да го утврди полициската истрага. За неполна недела, ова е трета сообраќајка кај Лакавица, но овој пат последиците се кобни.